Еден, два, три, колку прекрасно од ваша страна, но мислам дека можете и подобро. Три, четири, сега. Македонија не била толку обединета од 47. Браво, еве го, прекрасно, вечна нека е, браво, од 47. Да. Роднинава води статистика. Да, Смотан аплауз за роднинава, Никола, врати се, пријавски, добро вечер. 3-1 за Тодоровски. Не, горе, горе, горе. Тоа отвори шампанско во Тодоровски. Да и публикава рече, леле, преубо. Браво, прекрасно, фала ти. Ова ќе ти борџам. Да се најме, море, ако не е за тоа. Да. Очу е возбудена и климава почна да плачи, деј. И јас стојам пред. Сфатете го како лубрикант во ова шоу. Зашто точно на ова место вие ќе ставите. Добро вечер. Добро вечер, да. Добро вечер, да, да, прекрасно. Колку што помнам, Куманово беше, нели? Да. Ќе имаме импортирано вечер. Да, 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 договорени ми се овие, платена публика е. Тестинг, тестинг, еден, два. Добро, а кои се за прв пат на стендап во Џезин? Чисто статистички, Жура и со аплауз, со аплауз. За Жура, бе? Со аплауз, кои се прв пат на стендап во Џезин, со аплауз, нежно, не се форсирајте, водете. Даваме и Ц витамин потоа. Добро, прекрасно. Кои се редовни секташи, да не? Еве, едвај чека, еј, едвај ќе ја стека на мицата. Да опел доградуваме на крај. Сакаш нешто да прашаш, слободно? Не, са да, сега, одма, чека. Кој има скипно две момента? Цело време, тоа. Појма немам. И уште немам најдено што е појако. 10 шоуа со ред прашувам и никој да даде по 500. Зашто немам илјадарка, е, уствари, муабет. Сакам да, никој не ми да. Две по 300. Не, не, две по 500 си е сигначар. Океј. Да. Ево, добро, аплауз само дамите и кои се чувствуваат така, зашто ова е слободна територија. Чубо. Да, да се замисли. Еднаш мавна. Палаво би рекол. Палаво, од кај сте, се извинувам ако не е тајна, ако е тајна. Црногорци, бра. И не те мрзи? Ај, за дојде, за идење дојде, како ќе си оде? Никако, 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 никако. Прекрасно. Аплауз за Црна Гора. Веќе сме обединети до таја мера. Од Куманово имаме екипа, аплауз и за нив, ве молам. Имаме. Пошто можда дијалектот нема да го разбереме, ама вака по аплауз ќе се договориме некако. Прекрасно, добро. Роднино, аплауз само господа, нека згрми Џезин. Браво! Е, ова ме бе. Е, ова ме бе, мисли. Дамите дојде, испоштоваја се до сега. Уште ја речам, кој немат платено, кој немат платено за струја, ќе па нормално. Пример, не знам. Прекрасно. Убај. И ќе ги поздравите од Арачиново. Возможно. Дали знаеш? Ти шо? А, добро, блиско е, блиско живее. Блиско е, а оди да те видам згаснеш струја на негде. Прекидач не сме да му сецни, ќе го скинат одма. Ќе оди Куманово, ама со амбуланта. Кој што е толку во две ќе треба клае. Кажи се, Миро, колкав си златен. Во Арачиново, кој ќе се смрачи, кој ќе се јави од Варвара, што се случува тука, е? Од Варвара му ќе, ништо, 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 само прати ме, само прати ме. Ако е ноќ. Само направи. Прекрасно. Колку за атмосфера. А, тие што знаат шо е концептот на ова шоу со аплауз? Што правиме вечера? Леле, леле. О, Господе. За другите ова е Дизниленд. Да, да. Затоа што во ова шоу кое се вика Нитро Цвај, така го нарековме, заш ни беше јако. Не барате логика. А, значи, вие, почитувани дами и господа, сте директни учесници и тие прекрасни прашања на кои што дадовте се од себе и се силевте, ќе ги одговарате точно кој, ако не вие. Ням, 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 ням. Така да, ова вечер ќе се дружиме со некои од вас кои се желни да ни се придружи, што се договоривте? Ништо. Добро. До мирна си. Само отворија дискусија и ја затворија. И тој што ќе е последен, што ќе си поминиме најубо, ќе го корунисаме. Абе, како Артур, ко кралицата, пред да скинит конци. Да, да, да. Меч немаме, ќе поминиме со рака. Меч немаме, имаме трепки. Нешто имаме, ќе видиме. Значи, тој што ќе е најинтересен ќе биде крал или кралица на вечерта, така да потрудете се. Публиката е секогаш со вас, ние исто така. Луѓево се тие, шоуто е тоа. Предлагам да започнеме. Со што, ако не со спонтан аплауз? Сакаш да ти избереме едно прашање? Ова сега. Ромено, за тебе прво. Фати едно прашање. Едно, не сите, гледај колка рака имаш. Се залета. Јас ќе му го дам, не се секирај. Знаеш да читат коли натпис, не? О, овдека реферат има. Знае да читат, ама ова не е прашање, брат, ова е мозаик. Мама вчера ми рече свекрвата да не ја Машко, женско, ова веќе готово, сценарио е напишано. Па тоа ти викам. Машко, вика, ако би имал. Да, чисто сакам да проверам од кого е. Ако би имал пичка. Безобразно. Знам, господине, веќе си викате кај дојдовме, така? Тоа е. Не можеш една цртичка да Ние сме премногу софистицирани, но оваа багра, верувајте. Значи, ако би имал пичка, шо е првото нешто шо ќе го направиш? Ќе подели. Добро, да прочитам и за женско, шо е варијантава, ако би имал кур, шо е првото нешто шо ќе го направиш? Ќе ги спариш. Како зајци ќе ги спариш. Фатиш негде во аквариум, фати ги, спари ги. Шо ќе излезе, ќе видиме. Ова, не ме прашуваш вака со ова прашање, чисто нешто јас да одговорам. Да би имал, еве, пошто сум машко, барем така ми велат. Стана можеш уште. Во денешно време толку е се опционално и недефинирано роднино. Да. Ако би имал, не можам овој збор да го изговорам, премногу вулгарно за мене, значи, ако би имал вулва, сакате? Вулва, вулва и Волво. Не, ако ми е дека група овде си викат шо? Ако би имал вагина, сака да речеме колективно, еднаш леле се намолна. Немој група, ќе падне и после не ги распали. Овој збор мислам дека сабајле вместо добро утро треба да си го викам. Сам биш викаш, вагина роднина. Вагина. И роднина кричи за многу години. И нормално ќе баци, ќе остави. Ама ајде да не бациш сега да. Овде со пиедестал да не бациш уште. Како да не бациш? Кај звонето. И да не фаќат ќе поверуваш. Пример. Како? Ако би имал вагина, првото нешто што ќе го направам, знаеш што, ќе пробам вака да отворам скопско. Е? А он не, он не, да ме тапнал нешто појако ќе направам. Јас се извинувам, сирку колеги. Каскадерите се овие дојдени. За Џон Вик работат овие, сите овде. Еден трета сезона. Еден предлог да ти дам. Еден од нив, ако и после што го нажам, отказ да им искаже, но пиво има не више зашто не дал. Многу скопски е тоа. Ако грешам, нека изгорам. Нема да напај. Проклет да бидам. Не, не. Да видиш. Ќе си извлечиш прашање или јас да ти извлечам? Ајде, јас да си извлечам сам. Да го скршиме мразот, да се олабаат луѓе, да, сега си викат, леле, кој го има тутка ново. Ова е машко. Жена нема да остутка, ќе оздипли тоа. Прво ракаите, прво ќе шо ќе му ги. Не, пред да го одговори, ќе го испегла. Ќе личи кофти ќе дојде. Да, мајко, пред луѓе сега, непеглано прашање. Такви се овие прашања, непеглани. Ночари три. Кај ојд? Дупката? Не, брат, шо? Кај ојд дупката? Геврекот. Кај ќе ојд душата? Ај, ај, молим те. Убав ракопис е, ама малку ги меша. А, здипли го. Браво ми, жена, бе. Ела не здипли. Ела не здипли. Не зборувај во огледало. Кај ојд дупката од геврекот? Повели. Кај ојд? Дупката од геврекот. Дупката од геврекот. Веројатно кој ќе го изеш. Благодарам што се слушате. Ова ко црна дупка. Кај ојд дупката од геврекот? Вајда за Ќе го изеш. А? Ќе го изеш. Ја ждрига. Тоа е единствено. Да, ако е дупката, ти залети да. Што ти, ништо дупка. Тука само пломба ти страни би направило да го Вака, веројатно ова е, пошто се работи за охридски геврек, секоја дупка од геврек води во, се реинвестира во автопатот Охрид Кисело. Јас Може ли да Хаштаг остваруваме во 100 чекори. Ова, ако е пластично, пошто е храна, не е убаво да го така ставиме. Ова го осеќам ко шајбна меѓу два геј мажи, кои што сака да пробат, ама да не е многу Колку се разбира до ти, ова не ме изненади. Повели, отвори се, човеко. Ко шајбна, знаеш, наеднаш да направи. Извини, ќе се префрлам од оваа страна, чисто за да те поддржим. Ама човек ќе да добие конспирација. Јас мислам дека е некој фетиш, има некој ваков фетиш, што ќе влезе. Борби. Овде вака го редиш точно на камера си. Све убаво се. Да, вака, за да не оп, наеднаш до коска да не влезе. Сега, како Роднино, немам што да изгубам. Невиност беше во 94-та. Сега се веќе само спомени. Раткап, со раткап не изгуби роднина. Што не е преако. Дупката од геврек. Доволно одговорено или не? Да, прекрасно. Уште три минути да главаме? Прекрасно, доволно Не, да, одговорено. Веќе да, да. Сакаш да ми се придружиш? Абе, не. Абе, беше. А, ама не, ама не, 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 ти Русо кажи, Ама немој ко на претплата да ми ги она, са така. Да, Почитувани дами и господа. Универзумов. Дали има некој што е желен или желна, уште подобро? Добро вечер. Повелете. Добро вечер. Таксистот ми беше од Струга. Ако, слободно, нека овде, слободно овде до нас. Ова немој да го викате случајност, ова е судбина. Наместено. Работи. Добро. Молим те, представи им се на оваа еминентна јавност. Вака, Врска, платени се. Вака, јас сум охридски зет. Сочувство? Зошто? Не, не, извини. Јас за себе нешто подобро. Таксистот ми беше од Струга, затоа. Охридски зет. Да. Со таксист од Струга, иначе си од роднинава избега, се исклучи готово, се откажа. Од Велес. Од Велес? Да, бе. Охридски зет од Велес. Да. Прекрасна комбинација. И ја така велам. Добро. Шо е најакото нешто во Велес што се дешава вака во летен период? Не Ако знам, имаат нешто. Не знам, бе, другар, ја таму само сум роден, а живеам во Германија. Охридски зет од Велес, живее во Германија. Ова е како прилог за она. Гениалец, заборавен од државата. Што работиш, брат, во Германија? Лажи, не мора да ни кажеш вистина. Имам лажено дека сум толку мал. Така. Имаш лажено дека Сум толку мал. Дека си мал, добро? Брачот на Жура, утврдивме. Кај е Жура? Жура, не можеш да го видиш. Така, мораше да му ѕвонам на телефон, ми отвори врата, ја заклучи. Незгоден е. Те сваќам, охридски зету. Роднинава се одјави, се пријави, тоа е тоа. Океј. Убај сме? Преубај. Прекрасно, добро. Секогаш. А шо е професијата? Чисто Трговец. Поединец или Не, стварно. Доел? Множинец. До О. Да, Доел, добро. Трговец, добро, прекрасно. Тргувате со пристојни работи, Оружје. претпоставувам. Ама би било прејако оружје. Си викаш кој процент го имаат во пиштоли, во пушки, во пичке. Само чекаш да припукат уште еднаш. Името е? Моје? Не, за држава. Тоа е дилема во последниот 20 години. Кој што реков, Аце. Аце, Аце, ало. Аце, ще кажи, не. Спонтан аплауз за Аце. Вака дека е фала. Браво, Аце. Јас што работувам со ова чедо, кој што го викаме Никола Братуче Циљановски, и ние ондека побаравме од публикава во ова киблава, плачет. Плачет? Плачет за Македонија. Така е. Побаравме букет прашања од публиката, те молам извлечи едно и ќе се потрудиме да го одговориме заедно, не те оставаме сам у брату Аце. Шубо им се сврти, Кој сакаш, Па сега да не гледаат шо извади. Кој сакаш, исти се сите. Леле. Ајде. А македонскиот не ми е. Јас ќе го прочитам. Кирил. Ајде, роднино. Флюкен, опа, флюкен. Јас се извинувам, фонтот го сменавме. Дали знаеш кој живеат на улица Мите Балче, а Свите Балче? Јас мислам да се помолиме. Нека ако носи бело, нека си исте слободно. Германија рече, ево, гледај, тоа е комплексно прашање. прашање. Комплексно. Тоа сакав да те прашам, кој е најкомплексниот збор што може да се изговори на германски, повелете? Охо. Некој кој да го кажеш, брат, ние прости сме овде. Комплексни. Германски збор некој, повелете. Чекај, само ме остави. Шарен бет, не брзаме никаде. Пријател од Германија. Овде сме. Да нема други германци овде. Не, нема, нема, тема е слободна. Други германци со аплауз? Кој што влезе со мене? Македонски германци? Јуден! Го снимам, веќе само и тоа, горе. Добро вечер, добро најде. Да, да. Сега ме затвор, те дали ме гледа. Не се за муабети, уживај. Не знам, еве. Збор на германски кој било? Било кој. На пример, една насочна улица се вика Einbahnstraße. Einbahnstraße. Што е кратко, прилично кратко. Во три збора може да го подели. Еднонасочна улица на германски, Einbahnstraße. Асфалтирана е и тоа. Како и тоа е со три ленти еднонасочна. Einbahnstraße. Како туристичка, ама само од оваа страна. Еднонасочна. Роднино ќе се согласи? И само стружани може да го, тука да проба да се сврти. Не 180, 750. Проба да се сврти, ако е тоа, не е проблем. Струга мислам дека не постои еднонасочна. Постои? Имаме стружани? Не, има стружани? Да, постои еднонасочна? Има. Да, никад не. Проклет да бидам. Да, еднонасочна е нагоре. Значи во Струга по еднонасочна куќи ош? А? Со четири ленти. Не, бе. Да. Браво. Шо е со четири ленти? Значи, мерко направи да не ајте лајна повеќе. Ама шахти нема. А? Ама шахти нема. И затоа. И сега светот не е совршен. Имаше, само што ги асфалтираа. Мерко им рече, туре, таму пепел прави све скроз. Почитувани дами и господа, со братот Аце, шо утврдивме ние оваа вечер за вие да одите попросветлени после ова шоу, зашто ова не е само Не, не, овде зборуваме за филозофија. Во Einbahnstraße. Не одете. Не одете. Се вози. Одете само ако сте сигурни. Кај ојте. Заш ојш и не можеш, не, не, го заборавив. Кошта, така, така, братот? Така. Да. Уште едно прашање ти поставуваме и ти благодариме што учествуваш и што го скрши мразот, а тоа не е лесно. Знам, бе. Така е. Шо? Така и 45-та Германија рекоа, некој мора да го турни, после ќе е полесно. Да. Ај сега, роднинава беше роден 45-та и после си легна да одмори до 89-та. Катаракт мислам дека имам, ајде, брат. Ајде, бе. Перде. А, со блиц? Не му се гледа. Одоздола светни му, збуни го малку. Тоа. Тоа. Прекрасна комбинација на зборови. Да пишува. Колку бели влакна? Мислам дека е доволно, не? Каде, каде? Колку бели влакна треба да имаш на 2 сата. Да се видиме после, ако Колку бели влакна треба да имаш на косата за да те прогласат стар? Мислам дека не е релевантно прашањето. Но ако инсистирате, повелете, Аце, брате, колку бели влакна треба да имаш на косата за да те прогласат за стар? А, прво да прашаме каде. На косата. Ам, коса имаш и на плешки, бе, така? И на, мислам, сегде. Што не се вика коса, ама сигурно не е коса. Бандаж може да се вика, ама не е коса. Да. Заши братучет имат шишки, ама. Кој би рекол, кој знае каде? Таму некаде во домаќините на неговата. Кај Коле се направи М, кај мене шо се направи? Кај мене е М, ама ракописно веќе почнува. Македонија. Ја мислам доволно едно. Жените гледаат и викаат едно има и тоа стар си. И тоа е тоа? И има. Добро. Мислам. Еви му мајка. Ти броиш? Пишува, да те прашам. Стигвиш нешто, шлепер стигви. Со влошки, пример. Со крилца? Не мора да овие, нека се за направо. Добро. Ајде, отвори овие трговија. Сега. Добро, добро, и? И? И неме патни исправи, како и да се викат, одобрени. И треба да го прошмеглаш некако шлеперов да влезе во граница, во Германија. Кажи нешто заш ми треба за лично, овие остај ги, не ги слушај. Молим. Шлепер со влошки, ако носи, што ќе му речеш на граница? Да. Јас би му рекол, не ми е неделата, молим те. Така, ако не поминит, ќе имат крвопролиќе. И уште едно, што професија би му дал на Коле во Германија? Ќе ѕвони: „Таце, брате, ми треба работа.“ Замина стендапов, братуче, фала Богу што одвоивме од него, него шлепер го собра. Намерно ти позирам за да те Збуни. Инспирирам. Да. Што би му дал работа? Иде во Германија и ти викат: „Брате, јас толку. Не можам појќе.“ Со братуче, нек си јеби мајката. Сакаш да се појавам за свежо? Ајде. Ајде, роднино. Еве, малку збунам. Малку збунат, сега знаат кај терат. Застани. Сега застана, дај му една. Од прво. Прав шофер за Лидл. Абе, ќе бара, ќе попушти. Ја ќе ти паркирам, ја ќе ти паркирам. О? Лидл. О, на, ти, ќе ти чичка. Братуче, знаете како ми помагат кога ќе паркирам? Враќај, враќај, е, враќај, враќај, враќаш, враќаш и кога напред кола, вика: „Добар!“ Добар! Македонци мора да се држат и во Германија, роднино. Прекрасно. Аплаузаце, господи. Аплаузаце. Фала, уште еден шофер што даде во стендап екипава. И не знаев дека би можел. Не ми има текнато во животов. Јас се чудев, на пример, што ако еден ден заминам од оваа татковина и ете, речем, треба да се упатам кон мајката Германија, еве, готово и климава запрев. Си рече, бегаме и Италија, Германија. Да. Иначе, шофер во Лидл. Да. Ама внатре, в продавница. Не викаш на брзо да им блендираш на продавачки. Бега, бега од тука. Веќе те згадам, глупа си, мичка. Бега од тука. Да влезеш и то со количка за малтер. Оние што се Вевчанска. За абриб што е. Со дупната гума, да. Абрибавач. Работи. Порше за абриб се викат тоа. Да речи, „Уеп!“ Тие попусти гледа, да речеш, „Само малце, само малце.“ Да. Би можел. Не мислиш? Ти? И за повисока дневница. Боже, се германци, бе. Дај ми го. Не, порака. Се јави. Порака, порака. Порака. Ајде, звони. Прочитај го третиот збор. Чекај. Нема проблем, тука сме. Зборот, чекај. На. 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 На, роднино. You have message. На. Ела порака дојде, сега да се придржиш. Па прекрасно. Па прекрасно. Па прекрасно. Ајде, брат. Најредовното дете на сите стендапи. А, дојде, се придружи. Ти веќе знаеш и што треба да правиш. Преубо. Да. Ви треби? Шо? Порака. Слободно, отвори. Ако е релевантно. Немој само нека насадилаци да видите. Заглавиме затвор. Лихвар. Брате, не, утре те чекаме. Отвори се. Чекај да видам шо пише. Ја да видам шо пише. Да, прво ти. Чекај, чекај, визуелно. Бо, колкав му е? Ракописот му е, ало, превознаци, одма на најлошото. Низ цел монитор му го пушти. Што вика, ја завршив, научив. Браво! Гледај што направи, брато, дур не прати. Си направи кругче, кругче си го клеца. Е, не, е, не, ќе чека. Знаеш што, Ајкос го направи тоа. Молим те уште едно, произведи, сега. Те молам! Ќе клечеме сме. Уживај. Ча. Пляс, браво. Не, е, ова и треба за Македонија, професионалци. Остане уште. Цецо, о, што се направи. Треба да се загоставиме кредит да земе за да го. Куне, ајде сега. Отклики ми го е. Ајде, дојде. Отвори уште еднаш. Ако можеше убо дете вакво ко тебе со крстич, знак на ланчичом. Ајкос да пушиш, бе, брат. Го натера. Проклета да си жена. Проклета биди жено. Не, бе, супер сте. Колку време сте заедно? Извини, брат, ќе ни се придружиш тоа. Доволно. Доволно? Не знам, извини, не знам. Не знам. Ако е доволно, ела си со мене. Не знам. На братот му е доволно. Еро, молим те, дамата има предност. Извини, брат, ако ти е доволно, гачите и доволно. Ќе му беше Во друго време јас со најубо за да ги благословам, сакам да речам кума, ако ви фали, братуче ете тука. За тебе кај колето. Со пазарчино, охо. Шо му направи на ова чедо за да се заљуби толку во тебе? Го запуши. Јас фрлам црна магија. Кажи, кажи, кажи. Аха. Литар водка. Бигон, така? Секако, ама пери. А лисици, бе? Пери, она со блага. Со борончиња. Пери блага водка. Да. Така чинело роднина. Да. Лисици имаше или Само со јазе. Само препомена. Тај што заврши. Не, немаше лисици, само опомена. Не, не, да, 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 кај што? Која перверзија си ти, Мило? Со кајш? Со кајш? Да. Беше И перничи како имаше детство, опака. Да. Спенк. Добро, и крупчиња си правиш. Ова се прави. Обратни ми, како се случи. На пример, вака. Така, не мора лажи, де, не мора да, така, така за 300 денари сега. Утре ви стига. Get real, така. Како се деси? Роден ден, пијани. Тој роден ден или ти роден ден? Или некој? Најдобра другарка роден ден. Најдобра другарка роден ден. Мала забава. Моја. Која? Тој не смее да има. Тој не смее да има. Да видам, мазно овде. Нема, само да се разбериме, кралица на победок. Кој си ти, бе, чедо, да имаш роден ден, бе? Не, најдобра другарка, не роден ден. Другарки, да. Најдобра Ти пред да другарка. се родиш, има да се појавиш. Добро, и? И тоа, една, две водка џус, три, четири. Дали ти направи кругче за да те импресионира? И тоа беше. Тогаш вежбаше квадрати. Праеше, му се растуреа брзо. И? И тоа муабет, чувало. Стандард. Шмекер. Шмекер. Да. Мене ми е кеф да ме зашмекат сега. Само не со кругчето, ама ли? Дали го сакаш, кажи јасно. Секако. Браво, браво. Браво. И да се ќе знаш, Врати се кај љубов, те молам. Врати се кај човекот свој. Ево, гледаш што е љубов, брат. Ево, требаше Тетрис да си иста и You may kiss the bride. You may kiss the bride. You may kiss the bride. Тоа, леле, слушайте, моje. Браво. Еј, чисто да ве информираме, до сега на Самар Комеди Маратон имаше едно запросување и вистинска љубов. Не мора да аплауз, бидете, она, саркастично. Кој како? Во себе, во себе аплаузот. Нека генерираат малце. Бе, не е тоа за мене, бе, тоа е Македонија, заш данок или свекарва? Таја рече, таја рече свекарва, друг пат собериме некој друг. После ќе се договориме, има ти син Камен. Има ти судбина. Фати маш што име он стрмни скали. Таман. Чекај, Ерол, дали си зеде прашање прво? Не, не, дали се представиш прво? Извини, ќе се, што? Да. Не. Да си се пример, а? Врза голем. Јас немам свекарва, ама за секој случај. Може ќе имам свекор, од кај знаеме. Ерол. Ој. Ерол, пушти му се, залепи го еднаш, кај стај ги наочарите да нема стакло на тебе. Ерол, се пушташ така. Прво едно име, презиме, што работиш, кај си? Ерол Борзев, што работам, работам. Се импровизираш. Да, момак за све. Иначе целосно име и презиме му е Ерол Брзев, ама не стигнав. По лична Не стигнав, ама не каснав. Да. За касниш треба да стигнеш. Така е. Точен си? Ете. Да те договори, например, некој на Шарпланина сега, точен ќе си? Валјда. Значи, не си брзе. Види го, почукаат, ко пуканки да ти спремам. Сега да ти свртам еднашка? О, може. Кој ќе отвори пиво? Може. Земи си едно прашање. Е, ово. Да почнеме. Е, ето. Многу убаво прашање, браво. Овие се погодбете. И но, ако прочитај го, преубаво ќе биде. Исто. Флюкентух. Држи го така стабилно и ти сврти се. Колум напред, напол. Мој стои на раце. Д, О, И. Пичка му матер, че. Што така? Дој пичка му матер. Не, не, не. Прекрасно име за фирма. Дој пичка. Ова беше да го, ова беше спейсов да го помогне. Не, ти си читај, јас чисто да ги забавувам, за да не им е досадно. Ако Дој пичка му матер и да не успеет фирма, пичка му матер. Не е даночен обврзник. Не, никако, нема ДДВ, нема. Купуве Повеќето низ Струга. Порез. Е, па го сега данок ќе. Кој да пишеш колку читко, Мисли се, море, синке, некој ќе провери. Пример, дали ќе врнит вторник? Е. Дали, еве го. Ама аво него имаш цртава, брат, има заборавено. Сестра е. Не, испонашај му се со главе ми го сакаш. Тука се ќе брани на секојде. Дали пингвинине име колена? Ами за тоа на требаше време да има за логика, ба. Да, и што е необходимо? И Дали пингвинине ерол имет колена? Според тебе, вака, според твое искуство до сега. Во мое искуство, иначе Ерол е познавач на пингвини. Пингвинација. Да, Discovery ще ја гледам, иначе. Еве, братов, гуглат веќе, дали име. Еве, Сири е пред тебе. Извини, ама како би гуглат кога сака да ги ебит, ми треба два пингвини, една пингвината, Зато гуглаше. Зато гуглаше, братов, рече, ак не имет колена, као ќе ми го испушите. Стило ми серија. Колку мраз треба да му дам за 20 минути? Ова во превод значи, остај го телефонот, зашто ќе те раустане. Ако убо, ако убо, дур не го слушаш капче. Добро, прекрасно. Е, не те раустане тогаш. Тоа ти е неубо. Тоа се скрипот. Да, мој да си дозволи. Не, ова е човек што мој да си дозволи. 10 денари да ги потроши и да не е присутен во шоуто за кое што ги потрошил. Ево, да, тој е респект. Ова ти е дете што мој се да направи, знаеш. Да, да. Чи може да мајстор за се. И сега гледаш го остаде телефонот, си рече да не избеснам во животот. Не е договорен, не е договорен. Ама ова беше за Значи, станува збор за биполарна личност. Тоа не е прашање на вечерва. Прашање на вечерва е дали пингвинине и зошто немет колена, ако веќе не. А, немет за Не брзај, не брзај, дај ни опширено. Види сега. Извртна. Ако го земиш ти еден пингвин, на пример, пингвин, ко пингвин, ко што си е. Е, сега. Тој нема колена. Да. Нема колена, со сакање. Така. Да. Ама на несакање мој да нема. Ќе му искажеш на џиње, на ти ќе има. Тогаш две, тогаш четири ги има. Пингвини? Јас веќе имам потреба да прашам кој е дилерот. Ова веќе замина во една Дури и јас. расправа која би било Дури и јас. Апсолутно да не дел од седница на МАНУ. Македонска академија на науките, да, ете, ќе се да, чисто да не нешто, lost in translation. Добро, добро, дали пингвинине, Роднино, дали според тебе пингвинине имет колена или не? Имет, ама на местач прво им ги исправи, затоа после тоа генерациски нема. Јас мислам дека имет, ама ги чувет за празници. За пред луѓе. Аха? Не. За гости. Не. За кога голи куроци се прошета, си влезе према. Си го полира. Си има женска, а не ние. Ој, ни мене ка ни љубомори. Владе. Не се вика така, ама така ќе го викаме во оваа епизода. Владич. Лев Младич. Да. Да. Место да давит, нека почнит да пливат. Би било похумано. Од сега пливат ќе те видат. Да гњура. Полесно му е гњурење. Да гњура, по Полесно му е. Може. Може да плива, треба да излези. А се дави, може само право, направо. Не сваќам. Уште едно прашање за Ерол. Да, поведи, Ама јас ќе го одберам. Од овие, поведи. Одбери. Супер победи. О, не види. Абе, пример. Па ти не сваќај све буквално. Машки прашања, идемо. Што вика? Ајде. Не, не, исправи го, ама фраерски така подиспекла. Ова прашање го како е ко за судниот ден, го. После сролај го со онеја, тутун што вика, си, како залижи го малу, пљукни. На, на. Ако јадеш и јадеш, запирка, дали ќе се претвориш во храна? Гладен некој да не, да засукаме нешто. Што може да нарачаме? Хари, некој да не булевар, што сакате? Кој викна оттаму од ноќта? Десно од твоја страна. Десно од твоја страна. Роднино од твоја десна. Јас не гледам ништо, џабе, и мене она ми е десно, значи. Десно од моја страна е Ерол. Вам. Да. А уште еднаш прашањето што вика? Ако јадеш? Ако јадеш, запирка, јадеш, Дали и јадеш, запирка, дали ќе се претвориш во Храна, не го јадеш. Ти ќе го јадеш, не. Обели, брат, не знам, која публика е, тебе ти пишат, нас не ти пишат. Да. Ако јадеш и јадеш, Ерол, дали ќе се претвориш во храна? Ова ко песна од Владо Јаневски. Јадеш, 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 јадеш и јадеш, можда и да. Немам пробано, до сега само еднаш имам јадено. Да, да, да. Не кружи повеќе ракава ти, вака, вака, сега дека. А извини, пред да јаеш, дали отвориш Скопско? Добро, прекратно. Отвори. Ти благодариме, Ерол, спонзорна аплауз. Фала, Ерол. Спонзорна аплауз за Ерол. Еве, види, пати и оштрој. Повели си. Оди, придружи се на ова. На ова прекрасна публика. Ау. Земи го за тебе. Нека се смени нешто. Па ако не, слободиш од роднинава, да не мора да. Денеска били смо добитољи. А јас се извињавам, него шта се дешава, јели? И роднинава на сето шарска нарачано, топло, но. И му на газдава: „Извини, ама не можам да го дојадам ова.“ Ма не. Леле, она го јадеш и почне срцево само да работи. Прво ко дизел. Да, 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 да. А не, иначе твоево како работи? Стекот беше што, па полесно беше. Прво ќе го залеташ по удалница. Јас после стекот може знам да мазнам кола, него од поштовање остана со тебе мало. Да треба да те однесам до болница. Ме просветли вака дека срцево само работи. И ние дома преговараме, срце. Се има. Ќе работиш ли да работам ја? Имам шоу, те молам. Ќе се видиме со луѓе, молим те, работи, работи, едно време превозбуди се. Едно прашање. Не, чекај, чекај да одбериме. Кај имаш овдека некои ролетни? Види сега. Само што ќе речеш, ако се вртат од тоа. Ќе сакате да ми се приближи? Дај ми малку мене. Има некој доброволно што би сакал? Да. Ај, дама една, да смениме. Дали има некој што има да каже нешто на светов како порака, како нешто такво нешто? Аха. Сите сега на расвет, еј, види го Шанко како се свртија. Жалозини, бе, так, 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 се наредија на Шанко. Полку вртење треба и барем 10.000 бакшиш да има. Ами това в България означава да. Ајде, поведи си. Та, та, та. Прекрасно, не, молим. Добро. Нема тешки прашања да ти поставиме, само ќе те прашаме. Нелегално си преку граница поминала. Што е работава? Те прашаме само дали, ти можеш да решиш. Имаш да има. Аплауз за дамата. Ајде, почитувани дами, дами, прашање, имате некој шоу, само поведи. Добро вечер. Добро вечер. Представи се пред оваа прекрасна јавност. Евгенија Велјановска. Евгенија Велјановска е ова вечер со нас. Евгенија, Евгенија Велјановска, чест ми е да ми си гостинка во Нитро Цвај, трета епизода, трето шоу на овој Самер Комеди Маратон. Евгенија Велјановска, би сакал да ве запрашам, што е специфично за вас, што би требало ние да го знаеме? Годинава не работев, заш фатив дечко. Добро е познато во Азија така е. Фати дечко првата година, не треба да работи. Што беше дилемата, значи, дали јас да работам или тој? Или тој да работи. Но веќе фати тебе работиш, кој те е, бе? Ко? Тој работеше, јас решив не работам. Има О, викам, ај, Евгенија! Што викам? Јас, дали ти да работиш или дечко? Келнер. Да. Две смени за твоја валута. Вените како се долу? Фи 45. Не твоите, неговите. Дојде на вечер овде? Не. Заш немој, уморени човек. Вие на работа. Muscle memory ќе фати да почне да служи овде, пошто се сала го гледа. Дали му ги броеше дневниците Евгенија Велјановска? Не. Само ги трошев. Добро вечер, разговараме со Стопанска банка. Вашиот кредит е океј. Евгенија, тој задоволен е вака од врскава или нема избор? Мора да е задоволен. Кај е? Слушај ти, слушај ти, ова Ќе се љубите? Не знам што ви кажам истина, мислам, не сакам да Работиш? Одма отказ да дај. Ој, скини го него одма. Втора смена крупчиња кај площадот за пари да прави. Поплашица нека. Нешто те прави. Одма еден пенди што после јас не работам, се Сакав да ја прашам работи, работи, сакав да речам. Сакав да ја прашам Евгенија, пошто ти му ги трошиш парите на чедово, тоа е заборџено очигледно кај тебе. Нагалено, како те викат, џепара ли? Излегве во арена. Извини, јас премногу од една друга генерација потекнувам, која веќе не постои. Дали е фин према тебе прво? Како да не? Кој ќе се испонаша, кој ќе ти се испонаша? Ќе се испонашаат. Не, не се понаша, многу ќути. Јас Реков, ако, знам, се гледам, се е како што треба. Немам јас мачки дома и дечко, жена имам и јас. Ја дека цензурава сама иде. Ја, ој, молим те, кај што имат попуст за нешто, на пример, па овие што се хоби, написи, некои спонзори ни се, За инат да купиш поскапо. Тоа сакам да речам. Попустот го тргаш на страна, роднино се имаме. Попустот и да речеш, не, не, мажам работи, дупло му платиш се. Што не е? Што е нешто што не е, маж, дечко. Чотек. Све јај. Све јај. Да. И чотек јај, кај лешан си батоле, да видиш дали може да издржи. Не, не, се јај? Како го убеди човеков вака да се заимате, како да речам, да се Да се заборџи. Како викате вие младиве сега, модернистички, да се фатите или како Да. викате? Да, исто. Уште се фаќа луѓе, па мислам така, луѓе пази, а не требаше до 95-та и да застане со фаќање. И како успеавте вака, како му направи, што му направи, мислам? Не знам, бевме еднаш излезени, јас сум инат човек. Не. Инат? Да. Човек, Дали му направи вака, извини. Не. Не, Јас мислам тоа фаќа, а? Ќутев, превртвев очи и ме фаловна. Оди јас части, вози, враќај, купи паклонче. Роднино, види што ти е, море, стратегија ми. Ама море, знаеш колку пари имаме заедно за она наму? Месец дена, човече, извинете, во ваше време како беше, кокошки требаше 50 да заколе. Сериозно? За машко да вложивте. Теле, мамицата на мама, ела мојта бабко. Ој да ме частиш нешто сега. Леш. Евгенија, не занерви му, роднинава е фрустриран. Не е фрустриран, во долго е. Не е фрустриран. Ќе ти најде една од пустец и ќе ја орочиме. Нека течи камата. Да ги платиме долговите. Ќе ти ебем и жена и све. Треба да знаеш што, значи. Е, гледаш, овој не е како твојов. Овој е многу галами и не работи, не работи. Не, не. Е ова. Да, до 5 сабајле јас Евгенија, ако сакаш да го раскинеш на дечкото, сега е моментот. Поведи. Види оте. Не, српска. Не, не, не. Српска ќе носи толку пари за мене. Не знам што трпев, не, не, пуво, нека не раскине. Ти шо си во врскава? Јас сум најдобра другарка на езин. И? Превзимач. Како ти викат, макро или микро? Микро, браво. Консултират со тебе кој ќе пазари нешто. Кој ќе пазари? Кој ќе сакат нешто да одбери, дали се Не, дечко и кој ќе пазари се консултират со него. Не, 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 се консултират. Значи, три смени треба братов да работи. За саканава и за најблискава саканава. И за две другарки и викенди. Знаеш што си ти? Ти си адвокат на ѓаволот. Здраво, браче, до прва. Не, не. Ова е роднина прв. Добро, и? Значи, го имате детето земено во центрифуга. И вака, и окей ви е. Неќе ви оди душата. Не, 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 не. На пример, ако во пеколов е зафатено, веќе ви оди душата. На технички, ондека, кај мини маркет. И ќе речи душиче, закочи, оп, не помина. Од темо, од темо кој ти носи. Не правите му на детето така. Од темо кој ќе носи, со количка ги носи. Тоа е правилно. Нарачаш од темо? Не. Не, с крај, да. Не, од капите директно. Потиква. Тој нарачува и ти имат шипинг без пари, зашто ој да ги донесе? Леле, ќе не разведиш, ама барем посреќен ќе сум. Не, не, не посреќен, не заборчен. За него тему, знаеш што е? Таму. Убо рече, браво. Му превртив со очи. Преубо. Да. Ти благодариме, Евгенија. Преубо ни беше. Не знам дали на твојот дечко му е преубо. Ти благодарам. Фала, thank you. Аплауз, ве молам. Ја, и да го поздравим. Евгенија е била права кралица. Евгенија е кралица, ама тоа е тротоара. Е, ова ни треба за претседател, за премиера, не? Моментално ши Тоа клјакање. Добро, бе. Задолжи, ама Србија, е. Нарачи од Тему тенкој. Ајде, убаво. Младиве жени завзедоја, виде? Не виде. Касно се жена. Завзедоја. Касно се жена. Кога се жена, бе? Не да тасташ. Пред 3 години. А он не памтам. Пред 3 години беше. Мислев дали е пред 6 години. Too much time. Too much pressure in my life. И ова троши море влав е, а јас сум влав во ситуацијата. Кој троши? Ја го правим за дечко ми. Станав љубоморен затоа. Добро. Трошаџија. Родино, тоа е. Таков е животот, како да ти кажам. Па, се животот жениш и ти троши. На плин ќе направиш. Инсталација за На соларна заш не зеде некоја? А? Заш не зеде на соларна? Заш дури ја купам, инвестицијава е многу скапа. Таа 20 години ќе штеди, ама дури си ја дозволам, не можам. Има Тесла модел на струја, жена. Знаеш како се вика? Како? Весна. Дизлајк, ве молам. Unsubscribe ќе ни направи. Unsubscribe веќе скроз. Кој да направи? Нема subscribe за да направат unsubscribe. Кој нема, бе, subscribe? Кој има направено subscribe на Нитро Цвај каналот? Кој има? Кој има? Сите веќе. А, сите. Како не? Одма пијатка на ваша сметка. Нема проблем. Не, немаме subscribe. А? Нино. Немате. Шо вика Драгино? Мислам јас дека е време да повикаме личност со искуство на сцената. О, не да, вака може. со неиспитани работи. Дали некој од вас прекрасно? Може? Повелете, Антона. Ќе да ви чекам после. Се разбираме? Повелете со микрофон. Микрофонче, па еве, повелете. Ве молам, представете ни се на оваа прекрасна младина. Добро вечер, јас сум Иванка Голјар. Живеам во Охрид, населена од Велешко. Велешани не нападнаја веќе. Да. Опа! Многу олово и кадмиум има туку за да. Прв пат сум овдека, го следам Никола на овие YouTube. Може Ќе си одам јас. Не е проблем. Родино, видете се, зелиме после. Не прецизирам, але не се љути одма. Ама За тебе зборуваме. Еднаш сакав да бидам лајв со сестра ми. Добро вечер, сестра. Што сте по професија, Иванка? Пензионер. Што е најбо него? Цел живот? Не. Па, Нормално. да ви речам, Претходно? 36 години. Три, браво. Значи, леле, колку долг е тоа. Тоа е преубаво. Ние 36, вака, ние вкупно 36 години да уживаме во пензија, мислам дека ќе биде прекрасно. Не е баш така. Не е прекрасно? Не, покрај трагичен случај. Аха, добро, добро, да. Не е баш така. Сите имаме трагични случаи. Парите не се се. Ве разбирам, на пример, мене татко ми пред 2 месеци ми умре, ама животиште. Факт, да, бе, да. Бог да го прости. Фала, да се живи и здрави Да, луѓе. да. Life goes on. Ај, по една свеќа и стајте сега сите овдека. Шо е вака интересно за вашиот живот, што би можеле да го спомниме во јавност? Што би рекол, јас ја сакам омладината многу, пошто сум мајка на три ќерки, внучиња. Прекрасно. Ги поддржувам во се, сега нормално. Баш во се? Ако видам дека нешто не е, Така? се карам. Не се земат бело од сегде, само да не продае. Па не, може така се од Кумановци, од онаму, од Да ви дробат андоли. Браво. Добро. Да, ќе си Што да ви кажам, животот е убав, треба да се радувате сите младите. Да си створите семејство, дечиња. Македонија бара млади. Бара. Треба дечиња. Македонија бара млади, ама некако. Ќе побегаат. Да. Не знам шо е. Македонија барат, ама на Германија поќе и треба. Така? Да, добро. Ние сме тука да помогнеме на сите. Дали би сакале едно од овие невкусни прашања, можда се, што знам јас какви се луѓе, во ги пишете. Многу ќе ни е чест вака ако одговорите по ваше. Јас да. Да ви помогнам, може? Ќе ви помогнеме. Ајде, роднино. Што е тоа? Гледам Супер Бинго. А, ова е мощно интересно прашање. Што значи никункаде? Јас мислам дека го имаме правиот човек за да ни одговори. Да. Никункаде, што значи тоа? Никаде, никункаде, никаде. А? Никункаде. Никункаде. Никун не знам, во прв пат. Што викат? Каде? Сестрава? Никункаде. Никункаде. Чим речиш никункаде, со рацете вака треба направиш и се знае. Значи, Тоа кај млади малку ефект му дава. На пример, на граница ако те прашат, кажеш никункаде и да се збуни, да си речи, што барам јас? Имајте среќен пат. И зелен картон без пари. Овој сега да ги ограничат луѓе во крајот никункаде. И ја. 20 години, не може во пензија да одам, ама не, тај никункаде. Овде сега и никункаде. Ви благодарим. После ова никаде, никункаде. После ова никункаде, ова е. После ова прашање, јас мислам дека треба би се заблагодариме. Повелете. Ви благодариме што го збогативте ова шоу. Му дадовте димензија. Јас сакам да се пензионирам одма. Ако сум невработен, одма се Сакаш, ама пензионирам. Немаш плаќање пензиско и инвалидско. Е, нема. Не се ој така. Сега ќе ти поставам едно прашање. Тебе, уникатвецу. Колку е лежалка? Колку е лежалка? Два коктејли. Колку е лежалка? Колку е лежалка? Не ги продам, а за кај? Колку е лежалка? А? 200 со си коктејл? Така? Јас мислам дека ова е. Не, не, не. 400, Голга, видете ова? 400 денари за лежалка. Ма инфлација нека има, човече, 400 денари за лежалка. Уште 400 ќе додадеш во речи да плач ќе купите. Колку е Веќе купиш уште толку, да. Колку е лежалка, ма не прецизира каде, знаеш, во Мизо, а дека кај е овој Дарко? Во Мизо колку е лежалка, бе, мај, скапан? Опа, талентот му падна на некого. Колку е лежалка, Мизо? За вас или за колку? Не, не, ко за нас. Ај, ко за нас. 750. 705. Чекај, и поскапо намерно ни направи. Абе, онака, кои спичке? 750 за твои луѓе. Цена, брат. Фала ти, фала, фала, ценам. Ќе помениш лукови ломки. Ќе го земам. Ова е преубав, ова е пикап лајн, бе, брат. Ова не е само колку е лежалка, не е банално прашање, гледај колку Не, димензија има, да, има. Го осеќаш? Да, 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 да. Да го истрам. Ќе направиш да не очекнам. Не, гледај, ова е стварно има димензија прашање, мо брат. Замисли в лифт си со некоја скандинавка. Си? Сум? Сум. Ти Сум. си во лифт. Сум. Лифтов е 2 квадрати. Добро, бе, од сите ствари, И три не агол. иде во лифтов. Веќе клаустрофобичен е. Грео, да, ако душа моја ретардиранко. И е швеѓанкава, ако заглави лифтов, таму можда ќе сака нешто да поднаправиме. Кој? Ама ти не се со глава, само од паника. Од глава, бе. Братиче, почитувани дами и господа. Отвори се аларм, со глава ќе го се. На врат, врат, горе удолу. Вајда. Може. Ако е сабајле, ако треби, кој се распушам цигари, ќе умри тука. Мајка, тоа е прво нешто. Еднашка се возев во еден лифт во Франкфуртом. Не бе, уживај, раскажи, но. Да, слушај, слушај. Лифтов се движи низ праг кај Аце. Аце, она е висока на зграда, Сине ги плати да дојде статисти, море, ало. Нито, Аце. Лифтов се вози со 180 километри на сат, 2,33 метри во секунда, така? Така. Тоа гомното, ако заглави. Знаеш кога ќе го истајат? Во декември, брат. И јас ако сум таму, ќе го истајат за 20 минути, со си шасија ќе излезам, ама не мајка. Еднашка сакаше еден, се сеќаваш кога се заглави лифтот? Аха. Бевме јас, Жура, ве молам, еден спонтан аплауз за Жура. Жура Динова, бевме во Струмица и дојде една госпоѓа која што се расприча и стардона, дете не застана. И лифтот заглави за 1,5 секунда. Реков, дете, ќе го фатам од патики, ќе го акнам. Жура, коле, заедно и ќе се упуцам тука, со палјанки си изгора фонди. Леле, во секундата 13 милиарди филми ми поминаа. Дали викам Киану Ривз беше из Босне. Абе, не знам какви филми ми поминаа. Леле, викам, ако заглави сега, ебам се овде, кај. Не, пирамиди имат во Босна, не е Киану Ривз. Не е Киану? А, ми текна на друго нешто. Петокот? Да. Да. Леле, че малку заглави. Така, е? Аха. Еде. Гледаш прашање, колку е лежал, како го отвори. Железни врати отвара, дека лифт. Да, дека лифт. Ај, друг пример некој. Друг пример. Нова Швеѓанка. Само чисто да ви објаснам, брат Никола Силјановски, братучед, мојот сопатник на ова шоу, е толку клаустрофобичен што кога ќе влезе, викат, не можам повеќе да излезам. А затоа со пргава стегна. Затоа не влегни, не влегни. Не, не. Ќе ѕвони и ќе рече, само да ве проверам. Кој сте ли? Јас таман ќе влезам со пргава стега дона. Стоп, стоп, стоп. Аха. Ама, бе, брате, се пријавуваш кај главниот, се заглавивме. И таа што ти викат, не ти е ова општина да се заглавиме. И во тој момент, помин ми клаустрофобичниот момент. Помин ми. О, сам се завршам и нека бега. Тоа е целата слобода, родина. Сам себе во вакуум не ти смета. Бараше. Нема, значи, болест е автоимуна. Ниту не знам како ни ко Чаплин. Лежимо, тоа е цела слобода. Нема што да ми затварат мене некој врати. Затоа си ми вака разгибан. Вратни мускули имаш предвид. Ево, јас мислам дека вечерва имаме шанса за уште еден гостин во прекрасно. Кој сака да ми се придружи? Дај да се раздрбнем. Всушност. Кој? Дама. Уште една дама. Уште една може, така? Најави нормално некој. Фала, брате, што даде слобода на дамите. Браво. Дали сака некој од таму да ни се придружи? Дама. А? Марија сам. Не, та стај. Марија, ај ти се дојди на сцената, те молам, спонтан аплауз за Марија. Фан на подкастот. Два пати subscribe има направен. Направи subscribe, unsubscribe и пак subscribe. Спонтан аплауз за Марија. Спонтан аплауз за Марија. Браво, Марија. Браво. Те молам, Марија, представи се на јавноста, за да знае со кој си ме. Свети, а болело, а? Од она му не свети. Не свети, но овде свети. Две по 500, рековме од старт. Остај го момичето да се представи на јавноста. Марија Николовска Шанкер. Барбара. Заедно. Шмалце. Без спейс. Превод, значи. Без спейс. Тоа во превод значи Шанкер онде, и значи онде. Бакшиш исто онде. Цртичка после. Крсте и Андреј. Овајте се. Како рече, кој геби? Кој ве? Марија Бакшиш. Ова не беше закана, прашање беше. Кој ве? Ја самите си бе. Марија, која е тајната на овие прекрасни нокти или канџи, како да ги наречам? Покажи ги и за YouTube, и за големата, ја, еве се жени, бе, пола изби по Марија. Гледај. Другарка исто, браќа, викат, леле, јас ни нокти немам пораснати, што се дешава? Не, што правиме без нокти? Бе, бедни си? Повелете. Бедни се нокти? Кажи. Ај, само. Само? Браво. Да? Go girl! Не, не, господи, тоа ми е, море. Не, не, и јас сакам да се лакирам се. Кој ви ги прави, Ружица? Милица, Петрица. Марија! Јас ги правам. Ти ги правиш? Да. А тебе кој ти ги прави? Јас сама си ги правам. О, Господи. Чекај, чекај, чекај. Ова како по АТП со она, со пилица, сами по дома си ги правите? Не. Не. Не, не, јас. Не, не, добро, добро, да. Ние плаќаме. Кои се можностите? Колку е едни нокти? 900. 700. 700, 900. Како ќе е расположена така? Зависи дизајнот. Чекај, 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 извинете, јас сум заостанат. Многу е заостанат. 900, зависи дизајнот, значи. Наевтини се 900. Колку зависи, плюс на треба да оставиш. Ти пази. Мерило во шо е? Ти пази. Како се мери? Во метар квадратен сигурно не. Не, дали е в центар или подалеку, така се мери. Не, извини, роднина. А, значи ако грицкаш нокти видовишта, ти е како сончоглед. А дојде он дека, како се вика, торта, грицна, готово, значи бело имаш. Знаеш како ги наплаќат? Не знам, зато прашувам. Дали е ова вистина? Дај ноктите. Од мој шитари. И кој ќе се замуабете. Е, не гледа, во живо е, не гледа. Докажам, на работа си престани. И кој ќе земи, колку време ја замуабетви, толку после пари зимат, ко на таксиметар. Дали е вистина? Да, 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 не, што повеќе трчариме, тоа помалце ни земат. Да си жива и здрава, сакам да речам. Дали ми раскажувате се најмило? Да, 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 све. А таја што е? Цел град. Нокти правите во она, во слободно време, иначе истражен судија е. Скапа терапија. Колку информации ти имаш за сите овие, ама поврзано за себе? Боже, ние ко глупи некои маживе, Родрино, ние маживе ко глупи некои, не спав, на пример, и гледаме утакмица и викам, Јас пред неколку дена Внатре ни остани во душичево. Зато ќе лавиме, гледај го. Види, тој на терапија, она е, ау, не, не, не можам повеќе. Така пример. Не, не. Утре ја го викам на коне, знаеш, што правиш? Викам од пармезанов да сетна, вика, дај бе, да така нека пичка се пара. Ти овие Најповеќе сакам пички со пармезан. Затоа со тебе. Овде долу кај сакаш или кај званче? Еве, се откаже. Господе Боже, имам кариера на македонски народни. Ја имам. Славен, ова што го слуша. Така? Шо има ново? И така почна. А, ама колку време, на колку време ги правите на тие? Викни, ама не, нека дојде овде, дојде на сцена. Не, дојде сите, ако нека седнеме. Тоа звучи многу. Почни разговорот, жити тебе. И сега шо има ново, маци, викаме, и таа почва со цел трачот, цел градот, сите таму оде. Ма чекај, така. Чекај, чекај, чекај. А ја ми раскажи ти вие да изе. Зависи кој има повеќе материјал дента. Дента? А, не, роднино, ова кај што ги прават ноктиве, ноќе во беко работи. Ја не можам. Така, да. Ја не, Валентина, бе, Валентина, ја знаеш. Валентина, знам, ама таа си е друга. Валентина, секен роден ден, Валентина. Ама Валентина е глува и да изборвиш ништо нема да сватиш. Брат, во беко, ако не е глува. Судбината е друга. И на крајот како завршува целото тоа? Па ноктите се готови за пол сат, ама ние таму 2 сати се име. Значи, јас знам пола работи за цел џезин во моментов. Значи, мене ми е многу интересно во моментов. Кој се имат клецано, покажи со слободно. Слободно вака покажи. Дозволи. Што се дешава помеѓу мене и таа што ми прави нокти, остави таму. Секако. Аха, аха, аха. Ти знаеш пола работи за цел џезин. Зоране Донев. Твоето шоу 20 години панк џез е украдено. Во 15 минути. Боже. Кој ќе се хајпне како бо, та, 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 го куцача машина, оние што беа на времето, та, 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 та. Зоки кажи, и тогаш ми дојде мене една пијана овде, ова дур кажи тоа, веќе смена е личност. Што? Дактилограф да земе, тоа е три четворица, по она да работи. Таја веќе ги здружи ноктиве за да може пак да ги прави, за да докажи. Уште една, ау, ти имам од наврата ја враќа, ти имам згрешено и вика тела. Ве молам, презентирајте ги вашите прекрасни канџи. Ама не убади се, убади се, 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 се. Овие твои што треба да символизира? Ова маш ако згреши го јаде, кој не забра вака ако те Одговара на потфати. Тенов, зато се бели. Не сватив шо? На Тенов, ти сум патен. Аха, аха, и мене ми одговара. Ми одговара. На испотен тен што одговара. Е, ова е преубаво, ова што само кога ќе мафниш вака, Аха. Дино. Мат. Мат, тоа се. Кога ќе мафниш вака велешта, викат, о, вело. Си за Марија што рече? Шо? Мат ми одговарало, пошто сум ќор. Во Блум се што си гледам вака. Фактички не гледам. Сега и очи имам мат. Леле, за нокти дојдеш 2 сати до атето. Јас кој чувам тоа дека за што да ми се враќам, колку вода написано на чешмулите. Робино, некој прави докти, некој оди на лов. Тоа е животот. Ви благодариме, прекрасно. Фала многу. Да. Значи, Марија, извини, името на кабете. Теона. Така, уште едно прашање на... Не, сакам да те гушнам да ме гушнеш. Ова. Ќе се залепиме, немој ме се залепиме, не така. Пак со ова соопштинава ќе се залепиме, ќе се залепиме. Ама не, добро. Не знам. Роднино, јас мислам дека е време. А, чекај. Мислам дека Can you see him? Yes! Алелуја! Прекрасно. Та, таман сме со време? Прекрасно. Е, сега вака. Сега сите што беа учесници во ова шоу, Уште ова прашање одговори го и што сакаш. Таман го потплатам ми направи опа, среќна нова. Не знам. А не читам, Златан, ај ти. Јас ќе ми ти прочитам. Како си олку секси, о братуче? Не е тоа прашање. Прашањето е колку дечковци треба да ја Наполнат? Се прашава тоа. Цела. Да е. И горе вака да има. Не знам, ова е мислење. Може. Твое е ова? Јавно вака сакаш. А ти намерно шкакањца направи, и се мачи, nek се дупе, ови, ова е, ќоро, ова е, не гледа. Колку дечковци треба да остават со во вилата, за да е само вила? Роднина, те молам. Ќе отвараме расправа, шо? Чека, види, секси. Ова во собрание не може да. Колку дечковци треба да ја остават само вилата, за да е само вила? Еден. Ова бе златна тетоважа е, ова. Роднина, колку дечковци треба да ја остават само вилата, за да е само вила? Еден, да ја го скрши срцето. Втори, да ја мотивец, плачко, пичка, да не го бенди, са да речи, е, о. Биде мастера, да. Се снима, така во ред. Ова перверзњаци бе се од другава страна. Ништа не се рече. Ние вечера ни една гнасна ствар не кажуваме. Третиов, тој се погоди дете златно вработен, работи како од, извини името? Од Евгенија, од Евгенија. Вредно формула. Да ти ќе да те послужи ти топло пиво. Ама кола го чукна, не твоја. Питни му за секој случај, види, уста погана моја, што не ќе кажи, страшно. И се погоди четвртиот. А? А, ту. Уе, са уште едно. И четвртово, дете златно се погоди, ама ја тепаше. Само вила. И она, која пепелашка беше со тиквана? Да. Така? Не, кој гледа порики. Јас мислам, Златна, дека треба само еден дечко за да е само вила. Зашто ќе се спојат, тоа е веќе акцентска целост, е само вила. Гледат академија, вржите работи, друго е. Има предмет на драмско, не, на академија има, вржи го се викаше предмет. Ти даве две ствари да ги врзиш. Имавме и сценски говор, се викаше предметот лапни го. Почисто зборови ми биле. Е, нема. Извинете, вака, безобразни на моменти, ама... Ама шубо е, дали не е убаво? О, сега сабскрајб одма ќе ни направи тие што ќе го виде, затоа што не е ништо погано да речи сега со спермиштата со вас. Расистичко прашање, ако немате против. Да, нема. Сте за? Да. Да видиме. Нема кај толку од ноктите прома ја прави. Гребни. Јас викам расистичко прашање, ако немате проблем, одма чаршафите ги стадаа. Тоа! Ку Клукс Клан, дупи, дупа, тоа е. Најсно море. Кој ќе речеш нешто вакво, колку болештина излегви од себе. Колку има да Ма тоа е шоу, море, терапија е, Да. ова не е реално. Следно со кревети ќе го направи. Вака си. Да, да, да. Исто диазепам за порелаксирано. Море, хлороформ, дебате диазепам. Бедер и црнец. Преформулирај го. Еден од гениалните. Абе, ајде, ајде, ајде. Да, вие прашавте за опрашување вкрстено на Семјанушки. На дански. Прашање. Да не се сфатиме погрешно. Едно е прашањево, да. И како да направиш наједноставно хербариум? Еве како. Педер и црнец се фрлет од зграда. Кој победви тука? Ујебо. Јас мислам дека куќниот совет победви, порелаксирано ќе нема тензија. Валјда, не знам. Наречиме ограничен. Многу едноставно. Ограничен. Ја, да, вели? Многу едноставно. Ајде. Па не, размислите малку. Али остава скроз. Не, не, фала шанса што ни даде, бе. Јас ништо не мислам. Тој помалку, така се многу, толку луки. Вие плаќате 300 денари, јас тој ќе го. Да размислиме малку. Малку. Имаш дечко? Да. Сочист. Размисли малку. Не сум ми трапнат, бе, дека изгледа ноктиве пазете. Јас со силикон се однапред. Ќе видиш дома, а? Добро, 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 брате, не мора да покажи. Скри го зверот на човек. Немојте се на такви травми. Не сме спремни јас и братучед за такви пътешествија. Ќе испадни педерот и црнецот дека се предпасовни. Јас од змеи само аждерон го имам видено. Во шкарти таму продаваме. За утре нема, во ред е, не промовираме ништо. Sold out е све, фала ви. Треба. Summer Comedy Marathon, прекрасно. Педер и црнец скокат од зграда. Ништо, само те информирам. Ова се вестите. Мислам дека прво да одговорам или? Педер. Слободно. Педерот ќе умри прво, зашто ќе падне на грб и овој ќе умри на грб. Не. Излезе. Решете цензура, тужба, се се прифаќат, нема пари секако. Значи, расистички шеги сакате, така? Да, да, да. Последно. Јас мислам исто дека педерот ќе умри. Пошто црнецов е роб, немат право да умри. Попрекрасно не можеше ни да биде. А нема да умри ни педерот, знаеш зашто? Ќе се венчат. Зашто е пица. Него бенди си цимента, сака да и билдовци да си паднете. Да си умрите од болка. Роднино, да прогласиме кој е победник на оваа вечер, а? Си за? Да, да, премногу. Нека прогласиме. Ве молиме сите што Сите што бевте, повелете на сцена. Повелете си кај нас, овде. Повелете, ве молам. Повелете. Сите, или, на пример, сите што се од оваа страна, дојдете сите. Така би, ќе останете си овде. Слободно публиката ќе гласа кој беше најинтересен, најавтентичен. Не, не, па, не, не, оди се, ама. Не, Господе Боже, женска вечер ова е. Абе, повисок си ти, оди назад, море, личен. Што овие почнаа да останете, ве молам. Не бе, уживајте, па поддржиме ова што се сега. Поддржи ми го, шо поддржи? Ќе реновирам. Аплауз за Аце, братот. За Аце, за Аце. Сето Христос живее и работи во Германија. И ми среди да бидам возач во Лидл. Аплауз за Ерол. Евгенија, шеф на мафијата и дома. Аплаузи за брате. Како беше името, прости ми? Пантелеймона. Извини, можев на Галено да те викам плашничка? Добро, аплауз. Пантелеймона. Вау! Вау, како Пантелеймона! Твоето треба да е Пантелеймона Хиња. Теона. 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 Скратено. Како беше името, заборавив. Иванка? Марија? Марија, име и разбирање. Почитувани дами и господа, јас мислам дека е јасно кој е победник оваа вечер. Сме согласни сите? Да. Иванка, во ред е? Иванка нека остане на сцената. Поплескаме чисто крунава за нашата кралица. Прекрасно. Нитро Цвај обединува, зближува сите генерации. Фонда аплауз за Иленка. Фала ви, фала ви, фала ви. Драга бандо, тоа е тоа, 20-та вечер, Summer Comedy Marathon 2021. Што се деси? Да се слика приватно, ќе ми ги дај, не преубај се мене, од Охрид ми уживај се. Не, не, уживајте, не. Денеска ќе готвиме. Круната, круната, круната! Парите ме фаќаат круната! Ајде, ајде! Пуштете ја химната од ВМРО во позадина. ВМРО! Па така рече. Да, да. И после име нешто коле. Извинете, ова е веќе приватна забава. А, така. Прекрасно. Ви благодариме. Си заминаа, љубомора, гледај. Тоа е тоа. 20-та вечер Summer Comedy Marathon. Утре ни е последното шоу. Финале со господин Срđан Олбан, кој е оваа вечер со нас. И нека остане мистерија до утре. Фала ви за поддршката, ако ви беше убо, кажете на другарчињата, ако не ви беше убо, кој ќе кажете? Хеј, се шири словото. Unsubscribe. Unsubscribe, subscribe, све, уживајте. Фала ви. Фала ви многу. Thank you and good night.